Во текот на вчерашниот ден, во периодот од 14 до 18 часот, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акцијска контрола на територијата на целата држава за санкционирање на прекршоци што ги прават пешаците. При тоа санкционирани се 182 пешаци, од кои 162 за небезбедно преминување на улица, надвор од пешачки премин, 14 за минување на црвено светло. Од нив 70 на територија на СВР Скопје, 26 на територија на СВР Штип. За време на контролата регистрирани се и 118 останати прекршоци. Засилените сообраќајни контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до граѓаните да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, пешаците да го минуваат коловозот на обележан пешачки премин, затоа што непочитувањето на сообраќајните правила ќе биде санкционирано. Сите заеднички со почитување на правилата мора да придонесеме за побезбедни сообраќајници.